Кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ за градоначалник за Пробиштип Тони Тоневски побара поддршка за нов мандат. Почитувани сограѓани, 8 години заедно работевме, заедно градевме, заедно постигнавме многу. Успеавме да ја издигнеме општина Пробиштип на едно повисоко социоекономско ниво. Успеавме да покажеме и докажеме дека нашата општина има потенцијал и капацитет. Но тука не смееме да запреме. Инвестициите мора да продолжат. Драги сограѓани, знам дека кај вас нема дилема дека сѐ што е ветено во програмата ќе биде реализирано, затоа што вие ме познавате. Затоа ве повикувам на 15 октомври да го дадете својот глас за себе, за своите семејства, за своите улици и населби. Да го дадете својот глас за нови улици и патишта, за нови водоводи во населените места, за чиста и здрава животна средина, за нови детски катчиња, за нови спортски терени. Да го дадете својот глас за нови работни места и за економски стабилна општина. Заедно, со нови сили, со нова програма, со нови проекти за сите граѓани, продолжуваме да одиме напред. Со вашата поддршка и доверба, заеднички ќе продолжиме да градиме, да инвестираме за развој и просперитет на нашата општина.